Следите информативното издание на дневникот на К1 телевизија. Што се случуваше денеска и што е она што го одбележа овој ден, ќе погледнете веднаш по настаните. Останете со нас. По 54. пат Велес дише соликот и делото на најголемиот македонски поет Коста Солев Рацин, отворени овогодинешните Рацинови средби. Занаетот злато вреди, се бараат занаетчи. Од Агенцијата за вработување најавуваат проект за изучување на старите занаети. Започна второто издание на најголемата аутдор авантура, Алшар 2017. По 54. пат Велес дише соликот и делото на најголемиот македонски поет Коста Солев Рацин. Вчера вечер на свеченото отварање на Рациновите средби беа доделени наградите Антологија на болката за најдобра дебитантска необјавена поетска збирка од современ македонски поет, која доби Митко Апостолов. И напиши љубов во 140 карактери наменета за корисниците на Твитер, која доби Марица Тренчева. По 54. пат Велес и Македонија му се поклонуваат на Коста Солев Рацин. Дваденародниот град на Рацин ке пулсира во духот на поетот и револуционер кој сонувал за слободна Македонија, творел за тешкиот живот и ја опеал љубовта. А дека Рацин е тука постојано со нас, доказ е синокешното збучарење по Рацин. Лоп! Лен! Лоп! Лопушник! В. Ватром. В. Велес. Честа годинава да беседи за Рацин ја имаше професор доктор Мишел Павловски. Тој во својот говор рече дека Коста на Раца пишува за богомилите, за кој ќе напише дека богомилството е важна историска појава и прави споредба меѓу движењето на побогомил и движењето на НОП. Но Коста Рацин е и столбот на македонската литература. Колку што таа паралела е во функција на борбата, и национална, и идеолошка, толку ја чинам и во функција на желбата, на стремежот, да се конституира традицијата преку поврзувањето на идентитетот на македонецот во 39-та со идентитетот на богомилското движење. Коста Солев Рацин е грамада во македонската литература, столб мечник на кој се држи нашата култура, како што тоа се Григор Прличев, Јордан Джинот, Крсте Мисирков, Блажи Конески, Славко Јановски, Ацо Шопов. Рациновото признание Антологија на болката годинава ја доби Митко Апостолов за стихозбирката Тело одречено од пливање. За Рацин ќе кажам дека поезијата што ја најдов во мене немаше да ја разберам, како не беа стиховите на Рацин. Ме се чини што такува ветер што ги разлистува гробовите, смрт што дебне и слобода што ја чекаме во утрото. Болка за љубов и љубов за љубов. За твитот «Любов и мир ил љубов и војна љубезно од Љубомир за Љубојна», Надица Тренчева ја доби наградата «Напиши љубов» во 140 карактери. Коста Рацин би бил многу среќен кога би знаел дека љубовните пораки денес патуваат многу брзо благодарејќи на современата технологија, за разлика од негово време кога патувале по повеќе денови. Поетскиот митинг и учеството на македонските поети е доказ дека Рациновата жилба за промоција на македонскиот јазик не е далечна. Таа воскреснува со секоја нова творба. Кога ли тргна по мене? Од каде ли тргна? И зошто? Во челуста на злото ли сакаш да ме фрлиш или да ме повлечеш ако пружам нога в пеко? Пијавица, си се залепила та немам ни тајна од тебе. Штом денот се бели, ти тука си, сведок на сите мои срамови, гревови, таги, маки, радости, мракот покри се и очите мои. Предходно во чест на Рацин на спомен костурницата каде е вечното почивалиште на Рацин, припадници на армијата на Република Македонија во негова чест истрела плутун, а беше положено и свежо цвеќе.
Рациновите средби годинава официјално започна со традиционалната изложба Гранчарски средби Велес 2017-та, која беше отворена во ликовниот салон. Преку Гранчарскиот занает, мајсторите на некој начин допираат до суштината на Рацин. Со отворање на изложбата Гранчарски средби во ликовниот салон започна 54-то издание на манифестацијата Рацинови средби. Гранчарските производи на оваа изложба се вистинска уметност, дела на мајстори од Велес, Куманово, Скопје, Радовиш, Струмица, Неготино. Секоја година пред одржувањето на Рациновите средби тие творат во куќата на Рацин. Традиционално и оваа година имаме гости од цела Република Македонија, значи гости од Куманово, од Радовиш, Скопје, домашните грнчари тука од Велес. Традиционално работиме, твориме и за Рацинови средби и оваа година ја организираме оваа изложба. Традиционалните вредности представуваат непресушен извор. Четворица мајстори од Велес се уште го негуваат гранчарството. Станче вели дека интересот кај младите се враќа. Гранчарството е занает од кој може да се живее, потенцира тој. Гранчарството во Велес се уште диши, да кажем. Уште традицијата ја продолжуваат уште четворица активни мајстори кои што работат во нивните работилници. Организираме и секакви работилници за млади да привлечеме и помлад кадар да едуцираме во гранчарството. Има заинтересирани. Јас во често во моите изјави давам дека има и иднина во гранчарството заради тоа што еве јас веќе 10 години професионално се занимавам и екзистирам од гранчарството. Преку гранчарскиот занает мајсторите на некој начин допираат до суштината на Рацин. Секоја година се изработуваат по стотина гранчарски производи на овие работилници. Преку ваквите традиционални вредности го истакнуваме нашето минато, културните придобивки и моките на нашиот идентитет. Од Агенцијата за вработување на Република Македонија најавуваат проект за изучување на старите занаети. На работодавачите им е се потешко да најдат работен кадар, токму и затоа ги спроведуваме ваквите проекти, вели првиот човек на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски. Во Македонија недостасуваат занаетчи. Од Агенцијата за вработување велат дека на работодавачите тешко им е да најдат добар работен кадар. Во надминување на овој проблем, од агенцијата најавуваат нова мерка со која ќе се поттикнат младите за изучување на старите занаети. 90% од работните места се занаетчиски профили. Дали тоа било бравар, дали било римар, дали било заварувач, тоа е све занает. Фалат и воджи, фалат и плочкари, фалат и градежници, се е буквално занает. Ние се трудиме како агенција да ги оставиме во живот тие стари занаети. За кратко време почнуваме со една нова мерка, се вика стари занаети и нивно зачувување. Очекувањата се многу големи, бидејќи, како што вели Поповски, спојот на добра идеја и занаетот може да бидат одлична комбинација за отпочнување на собствен бизнес. Сите оние што ќе завршат обука за стар занает, им гарантираме добивање на грант по завршување на обуката. Значи, без разлика дали има оглас или нема оглас, ја завршува обуката успешно, аплицира и во рок од месец дена се надевам дека ќе му ги исплатиме средствата од 4000 евра за отварање на свој бизнес. Кога станува збор за развој на занаетчиството во Велес, веќе неколку години преку реализација на етно работилници, Сдруженијето Разбој се обидува да ги заживее занаетите, од кои не толку одамна и добро се живеело. Полициска станица Велес поднесе прекршочна пријава против Велешанка поради нарушување на јавниот ред и мир. Имено на ден 7.6.2017 година во 7.45 часот во полициската станица Велес од страна на лицето ВБ, вработено како обезбедување од Агенција за обезбедување, во основното училиште Васил Главинов било пријавено дека МГ заедно со кучето што го шетала влегла во училиштето употувајќи се кон канцеларијата на директорот, нарушувајќи го непреченото одвивање на наставата.
39 годишниот велешанец В.Б. вработен како обезбедување од Агенција за обезбедување во Основното општинско училиште Васил Главинов на 7.6.2017 година во 7:45 пријавил во полициска станица Велес нарушување на јавниот ред и мир, односно дека бил физички нападнат од лицето М.Г. 29 од Велес. МГ заедно со кучето што го шетала влегла во училиштето, патувајќи се кон канцеларијата на директорот, нарушувајќи го непреченото одвивање на наставата. На лице место упатени биле полициски службеници, при што констатирани биле видливи повреди на лицето на ВБ, додека МГ лежела во ходникот, покажувајќи знаци на нервен напад заради што од страна на директорката на училиштето била веќе повикана итна медицинска помош. Од страна на полициски службеници при СВР Велес извршени се проверки, при што утврдено дека МГ од 2012 година примала терапија врз основа на медицински невропсихијатриски дијагнози. Идната медицинска помош исто така констатирала физички повреди кај лицето ВБ, додека кај МГ не било утврдено постоење на физички повреди, но поради стресот и тахикардија, таа итно била префрлена во Велешката болница. Извршени се разговори со други медицински лица, потоа со директорката на Основното училиште Васил Главинов и благајникот на училиштето, а за целокупниот настан се изготвени службени белешки и се поднесени барања за поведување прекршочна постапка против МГ. Истиот ден на 7.6. во 12 часот, лицето МГ во полициска станица Велес пријавило дека утрото била физички нападната од ВБ најпрво во училишниот двор, а потоа и во ходникот на училиштето. А наредниот ден на 8.6. доставила во полициска станица Велес медицинска документација со констатирани повреди, иако истите се контрадикторни со прегледите на медицинските лица, кои што непосредно по настанот ја прегледале МГ. СВР Велес работи на целосно расветлување на овој случај. Јавна аукција и продажба на предмети запленети од научните обврзници организира Управата за јавни приходи. Јавната аукција ќе се одржи на 13 јуни, а ќе се продава и државно градежно неизградено земјиште во неколку општини. Ања Василева подетално. На 13 јуни ќе се одржи јавната аукција и комерцијална продажба на голем број на предмети запленети од даночните обврзници, информираат од Управата за јавни приходи. На аукцијата ќе се продава државно градежно неизградено земјиште во Свети Николе за 65.000 евра, магазини во општина Чашка за 145.000 евра. Мерцедеси од 1984, 1985 и 1986 година по почетна цена од 1000 до 1500 евра. Шевролети за истата таа сума како и Цитруин и Кија. Повеќе информации во врска со учеството на електронските јавни аукции, слободни комерцијални продажби на движни и недвижни ствари. Посетете го веб порталот eaukcii.ujp.gov.mk. Можете да ги видите активните аукции, да разгледувате онлайн, како и да ги прегледате достапните аукцијски производи, како движни и недвижни работи, да се пријавите и да учествувате во процесот на надавање на лицитација за стварите кои се предмет на јавна аукција или продажба. За да учествувате на е-аукциите на УЈП, единствено што треба да направите е да се регистрирате како корисник на eaukcii.ujp.gov.mk. Информираат од Управата за јавни приходи. Новата Алшар авантура, која започна од вчера, ќе трае до недела, го доживува своето второ издание. Влюбеници во природата, велосипедизмот, планинарањето, планинарското трчање, забавата и дружењето од сите краеви на земјата ќе го допрат сонцето и ќе осознаат тајната за настанокот на светот. Мартина Митков ги има деталите. Од вчера и официјално започна второто издание на најголемата аутдор авантура Алшар 2017,
за која во сите три дена неколку илјади влюбеници во природата, велосипедизмот, планинарењето, планинското трчање, забавата и дружењето од сите краеви на земјата ќе го допрат сонцето и ќе ја осознаат тајната за настанокот на светот. Мистичноста на рудникот Алшар, тајната која ја крие Лоран Дидитот, но и прекрасната природа на Кожув планина, надополнета со одличната организација на најбрзо растечкото активистичко здружение во Македонија, Тиквешкито Чакџи, се само дел од причините селото Мрежичко да биде центарот на сите случувања во Тиквешијата овој викенд. Според програмата, вчерашниот ден беше предвиден за пристигнување на учесниците во кампинг зоната, концерт на културно-уметничкото друштво Тиквеш и настап на групата Чардак. Денес пак се возат крос мотори, атеви и теренски возила низ патеките на Алшар. Организирана беше факултативна посета на темната пештера, а потоа следеа слободни активности за сите учесници. Во вечерниот дел од настанот, свои настапи ќе имаат диджеј Славе Келешовски, локалните диджеи и Smoke Shakers, а ќе бидат премиерно прикажани во ведните епизоди од серијалот «Време за кавадарички хумор», «Време за лакардиите на паја». Официјалното отворање на Алшар 2017 е закажано за утре со почеток во 10 часот. Годинава стартот ќе го означи македонската автомобилска легенда Игор Стефановски иѓе. Заведнош потоа да започнат големата, средната и малата велосипедска тура, големата и малата планинарска тура со планинарското друштво Орле, како и стартот на планинско-маратонското трчање. Пристигнувањето на првите учесници е предвидено за во 14 часот, пошто ќе следи заеднички ручек забава и извлекување на наградите. Дополнително, за сите оние кои што сакаат да бидат дел од авантурата наречена Алшар 2017 и веќе го имаат купено својот пакет, обезбеден е бесплатен превоз до Мрежичко. Тргнувањето е предвидено утре во 6 часот и 30 минути од градскиот плоштад во Кавадарци. Според најновите податоци од Државниот завод за статистика, во првото три месечи од 2017 година, активното население во Република Македонија број 952.644 лица, од кои вработени се 734.043, а 218.601 се невработени. Стапката на активност во овој период е 56,7%, стапката на вработеност е 43,7%, додека пак стапката на невработеност е 22,9%. Вести од Македонија. Никакви СЈО нарачки нема да му помогнат на Зоран Заев и СДС да ги дефокусираат граѓаните од реалноста во која тие очекуваат од СДС да почнат да работат и да ги реализираат ветувањата кои им ги дадоа, наведува ВМРО-ДПМН во денешното сообщение до медиумите. Заев нема да може вечно да ја прикрива неработењето и неспособноста преку црни кампањи против ВМРО-ДПМН, кои ќе му ги води Катица Јанева. Ке дојде моментот кога Заев ќе биде прашан каде се ветените проекти и мерки. Од голиот плурализам, укинувањето, блокирањето и најавите за уривање не се подобрува стандардот, стои во сообштението. СДС во текот на изборниот период ветуваше дека ќе го слуша гласот на граѓаните и нивните потреби ќе бидат пред се. СДС сега доби шанса да го стори тоа со граѓанскиот предлог за зголемување на периодот на породилно отсуство за мајките од 9 до 18 месеци. СДС ги изневери очекувањата и ветувањата дека ќе се посвети на граѓанските иницијативи, пишува во сообштението од ВМРО-ДПМН. Според ВМРО-ДПМН, СДСМ наместо да се занимава со популизам, треба да покаже обштествена одговорност и да го поддржи нивниот предлог за зголемување на породилното отсуство, кое е автентично граѓански и носи придобивки за сите идни мајки, и кое е добар и демографски, значи чекор плюс во засилувањето на семейните вредности. 497 лица се починати од насилна смрт во Македонија изминатата година, што представува намалување за 3,1% во однос на 2015-та, велат од Државниот завод за статистика.
Умрените од насилна смрт во вкупниот морталитет учествуваат со 2,4%. Во структурата на умрените од насилна смрт според полот и во 2016 година, како и во предходните години, поголемо учество, односно 76,1%, имаат машките лица. Во вкупниот број на случаи на насилна смрт најголемо учество имаат несрекните случаи со 71,2%, самоубиствата со 25,2% и убиствата со 3,6%. Во категоријата несрекни случаи, најголемо учество, односно 26%, имаат умрените лица од други надворешни причини за случајна повреда. Во категоријата самоубиства, случаите кај кои што смртта настапила поради бесење, странгулација и суфокација, имаат најголемо учество со 13,5%. Во категоријата убиства, доминантна причина за смрт е обид за нанесување на телесна повреда со таа предмет, со учество од 1% во однос на вкупниот број на случаи од насилна смрт, информираат од Државниот завод за статистика. Седми фестивал на органска храна под мотото да ги победиме лошите животни навики, градиме здрава, зелена и органска иднина, денеска се одржува во паркот Жена Борец во Скопје. Целта на фестивалот е промовирање на значењето на органското земјоделско производство во однос на економскиот развој и понудата на органската храна како платформа за поврзување на производителите, преработувачите, науката и потрошувачите со една единствена цел – перспективна одржлива иднина за органска Македонија. Голем број на производители ќе ги изложат своите производи, а посетителите може да ги дегустираат органските производи. За помладите, едукативно-креативен пристап на кој ќе добијат повеќе информации за здравиот начин на живење. А преку работилниците наменети за сите возрасти ќе се дебатира за здравиот начин на исхрана, здрава програма со музика, спорт и рекреација. Афганистанското министерство за внатрешни работи соопшти дека најмалку тројца цивили биле застрелани од вооружени лица во џамија во една од провинциите во земјата. Според министерството, во нападот има 9 повредени, а инцидентот се случил синоќа во Гардес, главниот град на провинцијата Пактија. Министерството остро го осудува нападот, сметајќи го како напад врз исламот и човештвото. За сега никој нема превземена одговорност за нападот. Во продолжение вести од светот. Председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп го обвини Катар за финансирање на тероризмот на многу високо ниво. Ја повика земјата да престане со таквата пракса. Ниту една цивилизирана земја не може да толерира такво насилство или да дозволи таква злосторничка идеологија да се шири крај незините брегови, изјави Трамп на заедничката пресконференција со романскиот председател Клаус Јоханис по нивната средба во Белата куќа. Ваквата изјава на Трамп се должи откако претходно вчера американскиот државен секретар Рекс Тилерсон ги повика Судиска Арабија и останатите земји од Персискиот залив да ја ублажат блокадата кон Катар. Очекуваме овие држави виднаш да превземат чекори за смирување на ситуација и дека ќе вложат искрени напори за да ги надминат меѓусебните несогласувања, изјави Тилерсон. Загриженост поради ситуацијата околу Катар изјави германската канцеларка Ангела Меркел, додавајќи дека сите земји од заливот, а исто така Иран и Турција, треба да работат заедно со цел да се најде решение за регионалниот спор. Меркел на заедничка пресконференција во Мексико Сити со председателот Енрике Пења Кието нагласи дека решавањето на ситуацијата ќе биде невозможно доколку не се вклучат сите регионални сили, потенцирајќи ги Иран, Турција и Катар. Таа исто така додаде дека Германија е подготвена за преговорите за Брекзит, кои според британската премиерка Тереза Меј треба да почнат на 19 јуни. Меркел предпоставува дека Британија ќе се придржува до планот за преговори по неочекуваните изборни резултати на кои конзервативната партија на Меј го загуби парламентарното мнозинство. Германската канцеларка истакна дека Велика Британија неизвестно од Брекзит и понатаму ќе биде дел од Европа.
Европската ракометна федерација го објави најновото рангирање во Лигата на шампионите во женска конкуренција. Со оглед на тоа дека ЖРК Вардар веќе четврта година поред учествува на Final Four-от, Македонија на најновата листа остана на третото место. Сосема очекувано нов лидер е Унгарија, и тоа благодарение на европскиот шампион Гер, кој во финалето го совлада Вардар. Пред Македонија, која има 155,33 поени, е Црна Гора со 175,67 поени. Промени има на четвртото место, кое сега и припадна на Романија, а каде предходно се наоѓаше Норвешка. Во продолжение спортот. Охрид викендов по вторпат е домакин на семинарот за ракометни тренери, на кој што ракометните тренери кои што во новата надпреварувачка сезона ќе водат некоја екипа во македонските лиги, ќе ги добијат лиценците. Овој семинар исклучува тоа ќе помогне. Во таа прилика обезбедивме ментор или лектор од Европската ракометна федерација, професор доктор Марко Шибила од Словенија, по мене еден од најдобрите методичари и лектори во светот. Со посебно задоволство ја прифати нашата покана да дојде во Охрид и во Македонија, да одржи 4 добри предавања. Тука се Глигоров Владимир, професор исто така, кој ќе одржи исто тренинг, мастер коучот Данило Брестовац или тренерот во Франција. Така да имаме добри предавачи и искрено се надевам дека ќе биде прекрасен и добар семинарот. На семинарот беше потенцирано дека бројот на ракометни тренери во Македонија постојано се зголемува. Во Македонија инаку имаме регистрирано 250 на тренери, од кои што некои се активни, некои не се активни. Минатата година се издадени лиценци на 126 тренери лиценцирани во Македонија. Сега за оваа сезона имаме пријавено овој пат 147 тренери кои што ќе дојат на овој семинар за лиценци. Организаторите посочија дека ваквите семинари се одлична можност да се зголеми квалитетот на ракометниот кадар во Македонија. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен северен ветер. Конкретно денот метеоролозите најавуваат услови за изолирана појава на нестабилност со краткотраен пораен дожд и ретки грмежи. Утринската температура се движеше во интервал од 8 до 17 степени, а дневната достигна до 31 степен. Во недела ќе преовладува променливо облачно време, на повеќе места ќе има нестабилна облачност со пораен дожд и грмежи, а не е исклучена и појава на невреме со град и засилен ветер. Потоа следува стабилизирање на времето со покачување на дневната температура. Метеоинформациите беа последната информација во ова информативно издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.